програми наменети за целата публика. Добре дојдовте уште едно издание на Јаде Бурек на Сител 3 телевизија. Вечерва имаме ретка можност и ретко го правам ова. Знам дека сам себе си упаѓам во уста, дека организирам дебата. Но темата поради која ова го правам, сметам дека го заслужува тоа. За да бидеме поинформирани и да имаме порелевантни факти за она што се случува со бегалската криза кај нас и во светот, поканив двајца гости. Јасмин Реџепи, добро вечер. Добро вечер. Како представник на невладиниот сектор, човек кој е прилично ангажиран околу бегалската криза и со своите заложби се обидува да во јавноста, еве затоа и поканет во јавноста да ја една слика прикаже и да што се случува, што треба да се направи, кои се причините, кои се последиците, а од другата страна го имам и Цветин Чилиманов. Како представник на владиниот сектор. Ми го искина муаветот. Добро што сме расположени. Океј. Добре дојдовте и на двајцата. Не очекувам дека ќе имаме сите унисони гледишта околу бегалската криза, но се надевам дека вечерва ќе разберам многу работи од вас. Би сакал само еден мал вовет. Господин Реџепи, кога ви реков од кај би го започнал разговорот, го спомнав Косово лани, јануар месец, кога имаше еден масовен екзодус, иако веднаш многу брзо ми кажавте и неколку факти кои претходат на сето тоа, каде што се случуваат некои работи кои не можат да бидат издвоени дека е само тоа. Но, ако го перцепира нашата јавност, значи, збора моите гледачи, не една праволиниска, дводимензионална рамнина. Ние го перцепираме овој проблем од Косово кога почне, затоа што месец-два после тоа ги забележавме луѓето по автопатишта, велосипедите и реката луѓе кои доаѓаа од Сирија, од Ирак, од Блискиот Исток, од Африка, беа се позабележителни. Еве какво е вашето согледување? Што ја предизвика оваа криза? Зошто олкав број сега се случува? Не дека немало и порано бегалци, но што е тоа што е различно во светот кај нас или не знам и како би анализирале, зошто доаѓа до ова големо поместување тектонско, да речеме, преселба на народите, се извинувам. Уште од Втората светска војна до сега не сме забележале толкав размер на бегалци. Или да речеме од 48 година од војната во Грција, кога имавме голем број на бегалци, македонци кои што нели избегаа од егејскиот дел на Македонија. Бегалциве, да речеме ние конкретно, почнавме негде уште 2012 година да ги забележуваме во однос на тоа дека има потреба за медицинска помош, а нашата држава не можеше да им пружи бесплатна медицинска помош, бидејќи не биле баратели за азил и бара преведувачи, бара некој да контактира со нивните амбасади, да речеме, имаше палестинци, имаше сирици, а ние немаме такви дипломатски представници во нашата држава. И видовме дека освен пакистанците кои што ги имаме веќе долго време, кои што минуваа на оваа рута, во нели помали бројки, видовме дека ги има и од новонастанете крижни жаришта, односно од Сирија. Од октомври минатата година почнавме активно да излегуваме, значи, на улица со мобилни тимови по автопатите и по железничката пруга, да ги среќаваме луѓе и да им нудиме хуманитарна помош, односно да тие што се гладни да ги нахраниме, тие што не се облечени добро бидејќи беше зима да им помогнеме да се облечат, имаа нормално потреба за медицинска помош бидејќи одеа пешачеа многу долго, нозете им беа сорани, да им се преврзат нозете, да им се најдат нови обувки, чорапи да сменат и слично. Кој бевте тоа вие?
Значи од активисти од мојата организација. Која е вашата организација? Невладина организација Легис. Легис, добро. Да, ние организацијата е основана уште 2009 година. Имаме различни хуманитарни мисии меѓународни во светот. Не работевме во Македонија бидејќи сметаме дека во Македонија има доста хуманитарни организации кои што се грижат за нашето население. Нашата цел беше некаде во светот во некои големи хуманитарни акции да го прикажеме името на нашата земја како една со другите земји кои што помагаат во одредени региони, како уште една членка хумана земја од ова наше место. На Балканот, мислев. Ги побаравме УНХЦР и Црвен крст. Ни рекоа, ние немаме мандат да работиме со илегални мигранти. А бидејќи ние веќе сме работеле, да речеме, сме носеле помош во Сирија, во Палестина, Сомалија, Мијанмар, не знам, во Босна и во Србија, кога беа поплавите, реков, добро, тогаш ние ќе имаме мандат да го направиме овие, бидејќи истиве овие луѓе сега не доаѓаат во нашата земја. Мора да направиме нешто. Зошто има во толков голем број? Затоа што се наситија, бидејќи најголем број на бегалци кои што почнаа да доаѓаат беа сирици. Сириците почнуваат да бегаат во Ливан, почнуваат да бегаат во Јордан и во Турција. Јордан и Ливан имаат преку милион бегалци. Јордан за Тари кампот е една голема катастрофа. Значи, во едно место, на една пустина имате не милион шатори, ама милион бегалци во шаторски населби и во никакви услови. Еден голем број хуманитарни организации од светот работат за да ги подобрат условите таму, а Турција во исто време значи имаше прилика околу 2 милиона бегалци кои што беа сместени кај нив. Нормално бидејќи не можеле да ги задржат во Турција, имавме медитеранската рута, истиве бегалци преку Либија, се активираше војната во Либија. Од Либија до Италија беше многу лесно да се помине и дел од нив бегаа значи за Египет, после кога се случи пучот во Египет имавме луѓе кои што бегаат и од Египет. Меѓу нив имаше и од значи палестинци од Газа и од Западниот брег. Потоа се откри балканската рута, бидејќи многу малку се поминува преку море. Од Турција се поминува многу полесно со помали чамци со криумчарите до Грција. Грција е европско тло и после таму одеа преку Бугарија. Бугарија, значи ние уште кога почнавме минатата година, имавме една хуманитарна организација од Македонија, да не именувам, имаше акција дај да помогнеме внатре во Бугарија бидејќи има катастрофални услови во камповите. Во меѓувреме Бугарија стави ЗЕД. Ние да. Невладина наша организација на земја членка од Европската унија да и помага во хуманитарна акција. За Бугарија. Извини, господине Чилибанов, Бугарија дали е или што е, јас зборам Европска унија. Сори. Океј. За жал. И мислам дека беше одбиена таа намера и ние оваа хуманитарна помош ја пренасочивме, значи тука во Македонија да се пополнат тие гапови кои што ги имавме недостатоци. Луѓето, значи, кога открија дека може на овој полесен начин да се минува, а исто така Турција им дозволи неофицијално, значи замижуваше пред криумчарите за да се ослободи од својот терет. Затоа што не може една Турција од 77 милиона да има 2 милиона бегалци, а Европа да има само неколку илјади. Тогаш повелете, видете како е. Од друга страна ли имавме Грција која што имаше финансиски проблеми, долгови лево десно, дојде новиот Ципрас, новиот премиер, и имаше во медиумите една ставка каде што им се заканува на германците со бегалците. Немам доволно пари, ако ми ги земете овие пари, ја ќе ви ги оставам, ќе ви препуштам на вас. Но такво подкусурување правеше и Турција, и Ердоган со Европа. Тоа сакам да кажам, значи во ист момент се случија тие две работи. Им дозволија, повелете, влезете во Европа, нека види Европа како е со бегалците. И тогаш доаѓа овој голем бран. И тогаш доаѓа до големиот бран. Значи почнуваат од октомври, кој имавме 20-30 бегалци на ден, го имавме тоа темпо до јануари, февруари беше мирен, скоро и да ги немаш, се чудевме што се случува. Морето беше немирно, па не можеле да поминуваат и во март веќе таа бројка се качи на 100. Во мај нарасна на 400 до 500. Тука и причината за Косово, за големиот екзодус на Косово што се случува? Во Косово мислам дека не е врзано со ова, врзано е заради, како што спомнавме претходно, можноста да патуваат низ Србија
и виделе дека и од Македонија нели имаше такви работи кога организирано од аеромите со автобуси за Европа, па најверојатно решиле да го пробаат истиот начин да поминат. Да, така Србија го укина ограничување за движење на косовски државјани из Србија. Моментот кога го укина тоа, почнаа кампања во Приштина дека можеш да дојдеш во Германија, ќе бидеш сместен во хотел, ако имаш повеќе деца, ќе имаш, не знам, 1000 евра приходи, додека се процесуира барањето за азил, тоа може да трае со месеци, години. Моментот кога ќе бидеш пред процесуирање можеш да поднесеш барање дека си болан, па мора да те лекуваат таму и едноставно дека можеш да си истераш еден убав одмор, па евентуално и да останеш во Германија. Јасмин е хуманитарец, извини, господин Реджепи, е хуманитарец. И предпоставувам, и легитимно е да сака или да не сака да ми одговори на прашањето кој е политичко пред се, зошто дојде до овој бран од бегалци? Имаш ли некоја своја анализа со гледување на таа состојба? Видим, имаме искуство со бегалскиот бран од 99-та година, која Македонија прими пропорционално како број на жители далеко повеќе од тоа што да речеме Турција прими. Сега можеби како Либан во моментов колку што има примени или Јордан, веројатно отприлика толку луѓе има примени, но сепак мислам дека чувството на драма беше пониско, бидејќи во тој момент Соединетите Американски држави не беа тие што се сега, и Европа не беше тоа што е сега, и кога ќе кажа дека ние ова ќе го решиме до крај, кога ние сме решиле Косово да го избркаме српската војска таму, да ги вратиме бегалците, ние тоа ќе го реализираме, и ако сме решиле да отвориме европска перспектива за Балканот, тоа ќе го направиме. Ја мислам дека генерално сите разумни луѓе тука во Македонија веруваа во тоа и знаеа дека тој бегалски бран ќе трае релативно кратко и траеше 2 месеци, 3 месеци, не повеќе. Во моментов, значи, Соединетите Американски држави дефинитивно не се тие што беа тогаш. Повеќе пати даваа најави дека војно ќе интервенираат во Сирија, ќе стават крај на војната, која што дури е, да речеме, од чисто војничка гледна точка, дури срамота да се зборува за тоа, значи зборуваме за војската на Асад, која што е редуцирана на многу мал дел од територијата, која што го прави најголемиот дел од злосторствата. Бомбардира сунитски делови од земјата, ги предизвикува бегалците. Значи, дури едноставно нешто што е најлесно за американската армија да се спроведе, значи забрана за летови на војната авиација на Асад, тоа може за 2 дена да го направат. Не знам сега со руското распоредување, но предходно, може со години назад, може буквално за 2 дена да го спроведат. Не го направија тоа. Неказнато се дозволуваше на армијата на Асад да ги напаѓа сунитските населби во арапски населби на Сирија и едноставно го предизвика, буквално со многу малку војска, предизвика огромни бегалски бранови во сите соседни држави. ИСИС е уште посмешна војнички гледана структура, значи, па тие дури немаат ни тешко вооружување, имаат камиончиња, имаат метралези, значи тоа па нешто што, да речеме, било која посериозна армија од 99-та година, па и сега би можела да го реши за многу кратко време, би било проблем потоа обезбедувањето на мирот во таа земја, но да се запре, не знам, моментално во крвопроливање во Сирија би било релативно лесно. Но очигледно дека Соединетите Американски држави немаат веќе волја за такви авантури, имаат председател кој што беше избран токму советување дека тој ќе се повлече од Блискиот Исток. Неговото повлекување од Ирак предизвика појава на радикални исламистички движења во Ирак пред, значи падот на Мосул, падот на Рамади, тоа се сунитските делови од Ирак кои што се поврзани со сунитските делови на Сирија. Тие функционираат како една етничка, верска и географска целина. Во неја се прошири ИСИС и состави преку години и години работата да метастазира, така да денеска мислам, луѓето реално бегаат од војна. Не е тоа сега дека некој, да речеме во Косово беа можеби излажани, заведени советувања дека во Германија ќе се живее вака или онака, овие луѓе реално имаат потреба да побегнат. Сега не се поставя прашањето во кој момент кога бегаат од Сирија во Турција, прифаќам дека, да речеме, условите во Јордан и во Либија се многу лоши, но сепак Турција од 70 милиони има апсорбцијски капацитет. Не би требало тоа да се бара од неа, ама го има. Камповите во Турција се прекрасни за разлика од нашите или некои во арапските земји, но работата е што само сиромашните обстојуваат во тие кампови, каде што нормално имате образование и се што им треба. Ние сме биле таму, сме ги посетиле, додека еден поголем број е во приватен смештај. Значи имале пари, основале фирми
Имаме и кај нас, во Македонија, сирици кои што останале врз основна работна виза. Отвориле фирми. Си плаќаат придонеси, си имаат купено или изрентано станови и си функционираат на овој начин. Но тоа не може секој да си го... Тоа се сирици кои зема азил и остана овдека. Не. Не? Тоа се луѓе кои што не побарале воопшто азил, туку дошле, основале фирми и тука се како странци од било која друга земја. Сендвичарите што се испотворија ресторани сириски. Да. Не сум ги видел, Не сум бил, треба да идам јас. добро. Идам чисто. Шавармен. Како не. Па на тоа треба да ме носиш. Добро, не сум баш запознат и добро е што сте тука. Има едно интересно прашање, не знам дали сакаш да се надоврзеш господин Реджепи на ово што го кажуваше Цветен, сепак он анализира политика, не морате вие да идете во тие води, но мене ме интересира, можете да се надоврзете и моето прашање до вас е. Зошто Европа? Зошто доаѓаат и земаат дури азил и во Македонија, земаат азил и во Србија? Зошто не остануваат во Грција? Зошто Германија? Зошто не Саудиска Арабија? Зошто не Дубај? Зошто не Катар, Куваит, Обединените Арапски Емирати кои ние сонуваме како едно од најветените места? Зошто они не се таму? Зошто исклучиво, не знам, каде што веќе и нив им е јасно дека ги третираат и со жици, и со контроли, па дури денеска прочитав едно срамно, стварно беше многу ниско. Данска? Не, за оградата, демек, македонците, концлогор. Македонија изградила бегалците, Македонија се како... Табановца е почнал да наликува на Аушвиц текст на Плюс Инфо денеска. Страшно. Мислам, не можам да прифатам. Тоа е ограда во Табановце стајана за да се направи разлика помеѓу административниот дел и делот што е за бегалците. И тоа може би повеќе зони кои што ненајавено влегуваат, да речеме, од селото што продаваат или слично. Ја мислам дека е тоа подобро за нив од што да прерипа и да го прегази воз на железничка пруга, подобро е да е контролирано. Бар така ја мислам. Не, потребата да разборат Аушвиц од страна на Плюс Инфо, на Геровски, тоа беше... Мислам дека со такви работи, не, добро, не ви ставаме зборови во уста, го коментираме ние гласно. Значи, камповите нормално е да бидат оградени. Камповите се оградени. Зошто Бидејќи мора да се Европа заштитат бегалците внатре од други луѓе кои што може да влезат да им наштетат било како, а и тие да си го знаат своето место на делување дека престојуваат во кампот. Ништо страшно. Да се вратиме на прашањето. Значи, зошто Европа, зошто не другите земји? Во некои од тие земји, значи, прво, невозможно да се дојде. Европа, затоа што многу лесно да се дојде во Турција. Кога бегаат физички за Турција, немаат проблем при влегување. Втора работа, кога одат во Јордан или во Ливан, исто така, немаат проблем да преминат со авион. Немаат визен режим. Имам пари, можам. Доаѓам како турист, се симнувам во некој од приморските градови и после таму си ги наоѓам криумчарите за продолжам понатаму. Бидејќи овие луѓе што ги гледаме што доаѓаат сега се повеќето кои што имаат доволно средства да си го овозможат ова патување. А зошто не другиве земји? Затоа што таму не може, дури ние не можеме да летаме така лесно Саудиска Арабија или Емирати или Куваит и слично. Емиратите и Куваит се малечки земји кои што ако им дојдат 100.000 бегалци ќе ги преплават. Во тие земји тие многу добро знаат дека нема таа слобода која што би ја имале во Европа. Ние како земја претендент нели да бидеме дел од Европската унија. Господине Реджепи, ми изненадувате затоа што ја овие зборови да ги употребам сум бил изложени на овакво. Ми е драго што многу сме комплементарни во ставовите во цело ова. Конкретно ова што го говорите, прашање на слободата. Да. Бидејќи на сите има многу јасно дека другите арапски, да речеме, работниците од Египет или од Палестина кои што живеат во Саудиска Арабија или во Катар или во Куваит се граѓани од втор ред. Не заработуваат ни доволно колку за живот. И таму имаат голем број, да речеме, кога бевме во Катар има повеќе пакистанци, бангладешанци кои што работат таму за некои минимални средства, отколку што имаме катарчани кои што живеат таму. И официјален јазик е англискиот, за може да се разберат со луѓето, а не арапскиот. И ако отидат во тие земји... И религиозно им е поблиску и...
Религиозно работата е По-компатибилно. религијата е моја лична работа. Јас мојата религија можеби многу полесно ќе имплементирам во Европа отколку во тие некои земји, затоа што таму влада некој си вид на нивен капитализам, каде што нема да го интересира многу религија на религија, ти ќе бидеш работник. А конкретно во Саудиска Арабија немаме бегалци. Немаме регистрирано сиријци како бегалци. Зошто? Тоа што Саудиска Арабија им дала привремен престој. Им вели, ве има милиони нешто, не е проблем за нас, голема земја сме, работете. Еве ви работни дозволи и вие нема да бидете регистрирани како бегалци. И нема да имаме бегалски кампови. Богата земја сме, можеме да си го одржиме ова. Што е разликата ако е некој регистриран како бегалец, азилант или доаѓа работна дозвола? Каков е тогаш третманот? Третманот исто како јас или вие да отидеме во Саудиска Арабија и да бараме работа и да најдеме работа. А кога си бегалец, тогаш значи официјално влегуваш во одреден список, за тебе државата треба да ти обезбеди сместување, храна, да сите ти работи, социјална помош и да зависиш од хуманитарна помош да бидеш некој вид на паразит. Секој достоинствен човек не го сака тоа. И затоа дел од бегалците во Македонија имаме можности да бараат азил, како што го бараат значи да не бидат веќе бегалци, туку ако добијат азил или статус на барател на азил, тогаш имаат можност наместо живот до социјална помош, а ниеден нормален човек не би сакал такво нешто, има можност да работи. Се создава Цветен, имаш да се надоврзеш на? Па за Катар кога зборувавме, суставот на Катар е земја помало од Македонија, има 300.000 жители отприлика кои што се катарци, значи сунитски арапи катарци, и има околу 1,5 милион жители кои што се Пакистан, Бангладеш, Индија, Нигерија, каде се не. Тие луѓе немаат никакви права, тие се само жители, не се државјани, немаат право на глас, независно колку време да живееле. Ја претпоставам дека еден од проблемите е што доколку би се дозволило да дојдат луѓе кои што се арапи, сунити, значи како што кажа сродни на катарските државјани, тоа било нешто слично како не знам сега јас или ти дојдеме како бегалци не боже во Србија или во Бугарија. Значи би било многу тешко на властите да им спречат да добијат некаков вид на документ како државјани после некој време. Тоа би отворило проблеми, некои од најголемите проблеми. Вака би полесно прават сегрегација, ти си пакистанец, не си од мојата раса, јас сум араб, постои разлика меѓу мене и тебе. Иако е, например, во моментов Катар кога се подготвува за тоа несрекно фудбалско првенство, значи им се потребни на овие 1,5 милиони луѓе што работат кај нив, што прават све што се прави таму, им потребни им суште работници, че навистина било најлогично да покажат нели сочувство кон бегалците, не знам, може да зумираш на Мека, ако тоа е она позната градот Мека. Може треба да напишеш малку подоле. Подоле. Пише малцете го десно. И сега ова е сателитска снимка, така? Добро, да. Зумираш тоа малку кај Мина. Тоа е најпознат камп Десно, белото. Белото чиле. Знаеш? Си извинувам. Таа белата површина. Не, десно. Ова е тоа. Ова е кампот, шаторскиот град, кој што може да приме неколку милиони луѓе. Два. Кој што е празен момент. Буквално е празен, бидејќи се функционира само 5 дена годишно. Така, за аджилокот кој горе. И ова се шатори направени од специјален материјал што не може да се запали. Јас сум изненаden. Ги имам видено, овие ми испратија некои фотографии, дека климатизирани се, изворедни услови за бегалци да се примат. Зошто ги нема? Затоа што се луѓе со привремен статус. Можат да работат, немаат потреба да бидат бегалци. Не разбирам. Имаат примено, само не ги примено сите. Тие луѓе кои што се примени како бегалци, не се третираат како бегалци, не се ставаат во кампови, туку им се дава можност повели работи, имаш можност да имаш свој стан, да имаш поддршка од државата, да си изредента школа или си купиш школа. Да речеме за Аджилакот, кога беа моите пријатели сега на Аджилак, и вели еден куп од таксистите во Мека и во Медина се сиријци. Не го познаваат добро градот, а имаат можност да купат коли, посебно джипови, там други не се вози неверојатно, и работат такси, си го заработуваат левот на тој начин. И едно од познатите работи за Аджилак, да речеме, никогаш не те носи на улица број или таква нешто нема, бидејќи саудиците не возат такси, странците возат такси. Аха, така. Луѓето живеат по станови, функционираат нормално.
У Да, но- Њујорчани не возат такси. Нема повторно прашањето зошто се да речеме милион луѓе во, кој што кажа, во лош камп во Либан, а не се во сепак најбогатата заштитничка на сунитскиот свет. Политичка работа е. Замисли да се преселат тие 20 милиона во Саудиска Арабија. Дури не би било ништо лошо. Но Саудиска Арабија и сите овие други богати земји од заливот или на полуостровот имаат таква политика, не дозволуваат да имаат други жители кои што ќе дојдат, да речеме и да се ожениш со некоја саудика, никош нема да добиеш документи. Напротив, таа може да ги изгуби своите документи како граѓанин на Саудиска Арабија или некој, да речеме, Кувајт или слично. Затоа Европа е идеалното место каде што ќе им се гарантираат правата на тие луѓе и каде што тие луѓе гледаат перспектива. Не можам да разберам, господине Реджепи, знаете, Македонија беше, еве сега, ајде идеме локално, многу и критикувана за третманот, особено тоа го користеше опозицијата, за да ја прикаже власта дека е ваква или онаква, неќем да ве водам во тие насоки, но беше користена дека ние македонците не се грижиме за бегалците и така натаму. Не знам што јас лично би направил, освен што плаќам данок и очекувам државата да си прави она што според закон може да го прави. Секако во една земја, колку и да е совршен еден систем, потребни се и невладени кои ќе го дополнат. Тука е црвената полумесечина, тука е црвениот крст и така натаму. Имаше многу непријатни ситуации околу целото тоа, но имаше една работа, оставаше горчлив. Знаете, сега зборам како расте антагонизмот кон бегалците. Зборам обичен народ како расте. Значи, се преплави едни фотографии кога полицајците со пакети од Црвен крст идат да им носат храна и така натаму и така натаму. И имаш одеднаш организирано сите и викаат не, од тоа нема да земете. И сите зачудени, дури ја ми требаше време да укапирам, зошто? Затоа што било тоа Црвен крст. Ја искрено, моје дете не би гледал дали би земел, ќе му треба вода, дали ќе биде од полумесечина, од Марс или од Црвен крст. И не ми се јасни такви работи. Тогаш ми се јави еден сомнеш, што еден мој пријател ми рече, не се шегувајте, овде има луѓе со мак, ама овде ќе се протнат такви луѓе од кои ќе тече крв. За жал, се случи Париз. И сега, тој антагонизам кон странците, пазете, хумана работа е хумана, човек е човек и не се гледа. Крвта не и пишува ништо што си и кој си. Ама кога ќе се случат вакви работи, многу е тешко сега на луѓето да им ја пробудиш сочувството, да им го пробудиш хуманизмот и да ги вратиш работите у една цивилизацијска нормала. И на крај, ја би сакал сега све ова да го опфатите, затварањето на границите, сегрегацијата на воени бегалци и економските да не се пуштаат и кон што ќе води се во ова. Ние сме middlemen, фатени во стапица. Нам ни доаѓаат од европска земја и идат во европска земја. Македонија е на насловни страни, вака или онака третирана, оти знаат дека најмалце можат да добијат удар или возвратно, нели? Многу е лесно да удриш по една земја која ни ваму ни таму. Ајбе, молам за едно пошироко согледување се ова што го издекламирав. Мило ми е што, бидејќи емисијата ве е доста гледана и битно е да се спомне и тој дел кој што ги имавме летоска. На 20 и 21 август Македонија ја затвори границата со цел да го направи кампот да не влегуваат веќе во Гевгелија, бидејќи имаше премногу луѓе во Гевгелија, Гевгелише не се буне, организира некој протест и така натаму. И целта беше да се види дали може да се спречи, да се скрене... Да се канализира. Да медиумската јавност, што се случува кај нас, бидејќи не знаете што се случува кај нас, многу малку доаѓате како медиуми, имаме одредени проблеми, и од друга страна да им се, тоа што велите вие, се канализира, се каже дека сите вие ќе доаѓате, ќе поминете само од тука, иако ретко имаше луѓе кои што поминуваат од другите места, бидејќи им беше многу јасно дека се помина на 59-ка. Во тој момент, кога се случуваат тие инциденти, кога полицијата не дозволуваше да влезат, од друга страна, од грчката страна, немаше никаква асистенција, никаква полиција, немаше хуманитарни организации, не им се даваше храна и од грчка страна. Од грчка страна, да, немаше кој да им помогне.
Ние бевме во контакт со Црвен крст и со УНХЦР. УНХЦР ни јавија, дечки, мораме да најдеме начин да им помогнеме од таа страна. Бидејќи не се на наша територија, не постои меѓузона, постои линија. Ова е наше, ова е ваше. Луѓето се на ваша страна, грижите се за нив. Грција не се грижи за нив. И тогаш рековме, ние нели од хумани поводи, дајте да најдеме начин да им помогнеме на луѓето од таа страна, бидејќи ќе се случи хуманитарна катастрофа. Така. А во тие моменти ние имавме спремна залиха, УНХЦР рече ќе ги делиме прво на Црвен крст пакетите и после тоа ќе ги делиме вашите пакети. Тие луѓе што се најблиску да можеме да ги покриеме, да им се однесе вода и храна за да не ни се случи некоја несакана случка. Бидејќи на тоа му претходеа одредени инциденти со полицијата, кои што не се мили на никого, а во таква ситуација прашање дали може да се воздржат, не може да се воздржат. Незгодно е, може да ги разбереме полицајците, бидејќи кога имате маса на луѓе кои што буткаат на оваа страна, овде имате жица, не го почитуваат тоа што вие сте го ставиле како правило, почекајте, седете таму да видиме ние што ќе правиме на оваа страна. Често пати се случуваат вакви работи. Од друга страна, полицијата нема преведувачи на арапски јазик кои што ќе им го објаснат ова, за да ги смират во таква ситуација. И се случија тие инциденти на насилство. Кога дојде полицијата, бидејќи ние бевме присутни за да ние ја даваме хуманитарната помош, полицијата рече не премногу ризично, ние ќе им ја даваме хуманитарната помош. Тие не сакаа да прифатат од полицијата. Не дека има Црвен крст или не знам што на пакетите. Не можеш ти да ме тепаш, па да ми даваш храна. Никој не го објасни ова подоцна, не го разбрав. Бидејќи ние во Гевгелија каква имавме обратна ситуација. Во Гевгелија, значи пред овој момент, луѓето се го преполнуваа возот. И моравме, бидејќи имаше многу малку полицајци, полицајците се трудеа да ги извадат од една страна, да ги вадат од друга страна, влегуваат преку прозорци, влегуваат од позади, од трето место и не можеше возот да тргне. На толкава горештина на 40 нешто степени, во возот беше 60 степени. Тоа беше катастрофа, имавме луѓе кои што колабираа. И тогаш ние, бидејќи претходно сме ги сретнале на автобуската, сме им дале храна, ни веруваа на нас. Ке влезавме без полиција или некоја што асистенти на полицијата, ве молиме, возот е преполн, мора да се стимнете од секој вагон по 10-15 души, за да може возот да тргне, ќе дојде друг воз. Тука е, ќе се качите на него. Не слушаа. И вели полицајцот ме прашува мене, вика, како ти успева ова? Некој пристап како мидлмен помеѓу полицијата и бегалците за, да речеме, да се смири топката и на едната и на другата страна, за градење на една доверба, да се смири ситуацијата, за да можат да се транспортираат што е можно полесно. Мислам дека тогаш и државата направи неколку добри потези. Например, обезбеди возови, кои директно ќе ги транспортираат, што е многу повеќе од што некои европски земји го направи. А сега whatever. Ја може би сме можеле да направиме повеќе, ама не можам да прифатам дека не сме направиле ништо за тие луѓе. Добро, чисто го нагласувам како акцент. Повелете да искажете. Значи, таа медиаторна улога, значи која што имавме како невладин сектор, имавме понатаму во кампот. Кога ќе ни дојде исто по неколку илјади луѓе, треба да влезат во кампот за да им се прегледаат документи, за да се регистрираат, треба да се поделат во групи, односно да се групираат, па да влезат како групи, а во тој хаос од 1000 луѓе многу тешко да се постигне тоа. Полицијата нормално немаше доволно, немаат познавање на тие странски јазици. Нашите активисти делот сите знаат англиски, дел знаат арапски или турски, што помага бидејќи од другата страна ги разбираат тие јазици. И гледавме често пати да бидеме присутни помеѓу полицијата и нив, да ги организираме, да кажеме оваа група ќе биде, оваа група ќе биде, ве молиме бидете двајца по двајца, ќе биде дадено се во кампот, смирете се само за да. И тогаш полицијата често пати и еве ги стигнаа дечките, ќе немаме проблеми. Так. Што се однесува до значи следните прашања беа освен ова беше враќањето на ова сегрегацијата, ставањето на оградата. Значи, сегрегацијата е работа која што се случува ние сме значи жртва на ова, да кажем, како држава, бидејќи сите ние на терен работиме на нашата држава да го поправиме имиџот. Да немаме проблем со тоа. Сакаме да се покажеме како најдобри. Македонија доста беше пред законот, бидејќи ние како легис, јас лично, барав во април месец пред медиумите, приватно разговарав и во консултација со МВР, со Иво Котевски и така натаму, дајте да го смениме законот. Да направиме како во Србија.
доста веќе одат пешки, поминуваат со точаци и се жртва на разноразни насилници по пат и така натаму. И тоа се сообраќајки? изгласа, да, тоа се изгласа бидејќи тогаш во април, кога загинаа тие 14 луѓе на погребот, го побарав тоа, се прифати и од 18 јуни веќе немавме такви проблеми. И се функционираше, да речеме, освен дадени моменти, безпрекорно, значи организирано. Многу е битно кога се Значи, кога државава функционира покажа дека е флексибилна и хумана, Апсолутно, значи, да, не беше ние сме- тврдоглава, бандоглава, Да, како, ние да речеме сме- Унгарија, која ние сме многу многу- беше ригорозна при Ние сме во третманот. ние сме многу задоволни од соработката во тој дел, значи кога се донесе законот, бидејќи сметаме дека донесовме еден од најхуманите закони кои што сме можеле да го. Сакам да ја покажам само оваа фотографија. Ова е една од 20 најдобри фотографии за 2015 прогласена во светот, а тоа е македонски полицаец кој го враце го држи бебето и го пренесува на побезбедно. И оваа фотографија го обиколи целиот свет меѓу 20 фотографии кои оние подраматични кои го обиколија што нели малце и имиџот кој сака да се наметне и создава еден антагонизам. Нели ја секогаш сметам дека треба да се трудиме луѓето да немаат негативен став спрема овие трагедии од судбини. Ја веќе не можам да ги наречам луѓе, тоа е двоножна трагедија од судбина. Не дај Боже да сме у нивните на нивно место, бидејќи македонците од егејскиот дел на Македонија многу добро знаат како е тоа да бегаш до Казахстан, до Полска или не знам што. Сакам да дојдам до тој дел, значи сегрегацијата ни се случи наметната од европски држави. Веќе не примаме други освен овие три нации и веќе имаме проблем. И што ќе правиме сега? И сега кој е на браникот на Европа? На браникот на Европа, значи против треба да е европска Грција. држава е Македонија. Да. Македонија става ограда за да може да го имплементира ова и Македонија е виновната. Тоа што највеќе, значи најнезадоволен сум од странските медиуми и цело време зборуваат Македонија крена ограда, Македонија не ги пушта луѓето. Македонија не е земја членка на ЕУ. Ајде примете не. 2 милиона луѓе сме. Тоа е исто како преградија на Париз со 2 милиона арапи. А не им се збори дека таа ограда е на граница со Грција, со членка од Европска унија. Тоа се пренебегнува. Требала Грција да е на браникот, само грчкиот министер за одбрана Панос Каменос, тој лудиот националисти, даде таа неверојатно неодговорна изјава дека јас доколку не ни дадете пари, како што кажа Јасмин на германците, ние ќе ги отвориме границите, ние ќе пуштаме што е можно повеќе бегалци да дојдат во Европа и кажа, а доколку меѓу нив има измешани неколку исламисти, дотолку подобро за него. Што е решение на цела оваа работа? Ќе се надоврзам за Париз, значи исламистите Мислеше на терористи. Терористи е друга работа, Мислеше на исламисти е терористи. друга работа, да разграничиме. Париз, значи, новата емисија ја гледав тогаш баш тие 20-21 август. Изборувавте на таа тема, ние имаме право да се одбраниме како држава, да не ни влезат такви луѓе. Не е прашањето дали може да влезат терористи со нив. Бидејќи терористите имаат пари, тие имаат идентитети различни и лажни. Тие имаат по 10 пасоши. Тие знаат што прават. Да бидеш терорист не значи да си поединец. Тоа се организирани мрежи. Тоа е нешто што е страшно на секоја држава. Фала Богу, во Македонија не сме имале таква работа од таков тип, од такви места. Луѓето само си поминувале и не сме имале никакви проблеми. Но случување, значи ниеден од тие терористи не би пател, не би одел на овој начин за да стигне до Париз за да направи ваква работа. Бидејќи тоа не се индивидуалци кои ги прават да, тези доказите работи. рекоа дека поминал низ Хрватска, низ Србија, што Тело, значи поминал низ Значи Македонија, еден од нив. имавме и фотографија од човекот за кој што пасош нашле дека поминал и тој вели тој пасош што сте го нашле таму е мој, јас сум човек од идентитетот. Значи треба да се внимава бидејќи подметнување на лажни документи тоа е многу лесна работа. Тероризмот или лесно врбување на различни структури на луѓе се случува токму во европските земји од жителите кои што им се наоѓаат таму. Мигрантите кои што дошле таму 60-те години, речеме, после колониализмот или за време на колониализмот што ги имале французите, речеме, во Алжир, Мароко и слично, тие луѓе кои што не успеале да влезат во тоа општество. После доаѓа втората генерација која што се гетоизира и третата генерација која што веќе во тие гетоа немаат перспектива. И тогаш многу лесно им доаѓаат луѓе кои што им ги перат мозоците
и манипулираат со нив. И од тие трета генерација се случуваат вакви напади. Значи, и сакаш да од кажеш таа дека се трета тие генерација староседелци се индоктринирани, луѓето, да, таму, кои што а не дека одат, се од овие мигранти. Да, бидејќи каква е насоката на движење на терористите? Од Европа одат во Сирија, не од Сирија во Европа. Бегалците што ги имаме ние се жртва на тој тероризам во Сирија. На ИСИС и на Асад. Тој наводниот организатор на нападите подоцна беше кажано дека отишол од Франција до Сирија, не беше кажано како. Јас претпоставам дека не може да користи авионски летови, кога што може би има некои лажни пасоши и така натаму. Преку Турција. Не, он е баран на листи. Само моментот кога ти воспоставуваш еден неконтролиран коридор на луѓе кои што се движат од Турција преку Грција, преку Македонија, Србија, каде што ние не разговараме со грците, србите претпоставам не разговараат со хрватите, имаат затегнати односи, се нема српски полковник на разузнавање да разговара со хрватскиот, вчера пукале едни на други, или ние со грчкиот. Тога ризик факторот е огромен, така да мислам дека за неколку од не само за повеќе од нив беше кажано дека поминал. Сакам да кажам дека терористи можеш помалку да најдеш кога ќе ги најдеш криминалци кои што били отворени од ослободени од затвор или избегали. Народ, луѓето делуваат инстинктивно. Не се секогаш рационални. Знаете, кога има голема поплава, они наредната година се плашат од земјотрес. И тоа им се повторило во неколку пати и веќе во ДНК-то е. Знаеш, кога кучињата завиваат, ти си стегнат дали крцка. Кога имаш многу поплава, ќе се потресе земјата, подземните води и така надале. 99-та ние имавме бегалска криза, која година дена после тоа, случајно или не, ни се случи да имаме и војна во земјата. Колку е рационално или не навлегува. Ја ви кажувам како народот, тоа се психози и фобии. Народот реагира не на рационално, на ирационално ниво. И тоа се одбранбени механизми. Ја од една страна ги разбирам и едните, но ги разбирам и другите. И многу е тешко сега во оваа ситуација. Пазете, среде бегалската криза нам ни се случува Куманово. Дојде од Косово, обучени професионалци и така натаму, нели? Рационално објаснувањето не може да се поврзе со ова. Но знаете, на едно подсвесно ниво кај обичен народ кој нити се служи со анализа, вие сте интелигентни луѓе, вие многу јасно можете да направите диференцијација на сите тие работи. Ја верувам дека и поголемиот дел од луѓето, ама стравот, тоа се били крвни зрнца едноставно. Тука ме плаши кога едната, знаеш, кога се клатат емоциите внатрешни, секогаш може да дојде до триење. Триењето може да предизвика после конфликти и така натаму. Многу ме радува, ја појма немам, не сум ги гледал вашите ставови, мене ми искрено многу ми се допадна вашиот настав вечерва, како ги резонирате работите, дека не знаев дали ќе фаќате одредена страна, идеолошка, религиозна и така натаму. По она што го слушам, вие сте човек хуманитарец кој гледа да помогне на луѓето и тоа е мојот впечаток. Што можеме ние да направиме као медиуми, као држава, да оваа работа биде... Знаеш, како си го поставам прашањето ми е небулозно. Кога ни зависи, Европа дава квоти, Франција, Париз се случи, границите се затворени, што ќе биде сега со луѓева? Ние не можеме да ги пропуштиме. Што ќе биде со тие луѓе од Ирак, од Афганистан? Си шиеа усти, гладуваат, умираат од глад, ќе штрајкуваат. Што се случува сега у моментов? Значи, единствените нации кои што пропуштаат се сирици, ирачани и афганистанци, а иранците, пакистанците, мароканци, цела Африка и така натаму не им е дозволен влезот. И каде штрајкува додека штрајкува и сега ги вратија назад и сегрегацијата се врши натре во Грција. За жал, Грција си презеде дел од после некое време мислеа дека ќе направат притисок на Европа и преку притисокот на Македонија и отцрнувањето на Македонија. Видеа дека не оди работата така, дека имаат голем број на бегалци, тие го стопира влегувањето на нови бегалци. Моравме навечер да влегуваме, да ги организираме и од Македонија, грците на грчка страна, преку други ниви, значи ова е интересна работа, да влезат
сиријците да ги пробиш. да ги организираме, значи активистите на Грција, за со дозвола на македонската и грчката полиција, за легалниве, значи бегалците, Тие што може да поминат. бидејќи и Што легалните идат на мигранти Европа, што им е го дозволено? стопираа влезот, не можеше да се влезе, се направи голема гужва. Не се Знаеш, направи Иран такава Ирак гужва. ситуација. Иранците не ги пуштаат ирачаните да поминат. Ние ги пуштаме ирачаните, иранците не им дозволуваат да придат до граница. Затоа што од нив сакаат не ги сакаат Штом, нив да ги штом нас не пуштат. не пуштате, нема другите да Нема влезат. други, да. И тогаш Ирачка моравме да работа е, најдеме да. начин Иран 500 Ирак. метри подолу. Не се ежа, човече, страшно. Ова можеш да замислиш кој пекол е, не Ова да е, може ова е да се... незгодно и се прави конфликт меѓу нив. Сега луѓето ќе се прикажуваат со различни идентитети. Секој од нив ќе бара, ќе сака да се прикаже дека е ирачанец или сириец. Може Од заедно друга направи страна- пасош. Да име личен карта. Од друга страна, Се среќа шегувам, се среќа не извинувам. остануваат Се мора веќе се нас. насмеја малку сега, да. Од друга страна, колку и да имаме голема ограда на автопатот, се уште забележуваме луѓе кои што се движат. Како е легалците. сега Значи имаме групи кои што интензитетот? интензитетот моментално од бегалци е до 3000 на ден. Смален е заради временските неприлики на морето. Морето е катастрофа, имаме секој ден жртви. И се помал број се решава да оди. Најупорните, негде околу 3000 дневно, поминуваат. Имаме десетици жртви секој ден, значи секој ден по еден чамец Околу 700 да се превртува. Тоа е катастрофа. Како ги вадат дечињата, бебињата, тоа е нешто стравишно. сметаш Значи, дека- ова е одговорност на Европа. Дали Европа, сметаш- кога веќе ги примера, Да, треба да да. го прави на овој начин. Треба да воспостави хуманитарен конвој. Имаат железница, Ориент Експрес, имаат авиони, имаат своји бродови на кој начин да влезат луѓето до достоинствено. Ако веќе си одредил дека ќе правиш квоти и дека сакаш да ги примиш, прими ги како луѓе. Ама не Немој да рекле- ги застануваш на секоја граница и да ги малтретираш. Ама не. Една железничка композиција со 20-30 вагони врши работа на сите земји. Ама Така, Европа не Ориент рекла дека Експрес, ќе ги приме. еве ви го. Зошто да не може? Нема, јас Европа не рекла дека ќе ги примери. Европа рекла дека нема, поради притисок внатрешен во Германија, во Австрија, нема да ги врати доколку дојдат до австриско-германската А што Словенија. значи Тоа е игра на Не ги- зборови. Ама не е Ама суштинска таа семантика разлика, за човечки Тоа е живот суштинска значи. разлика. Тоа е Значи, страна, мене тоа имаме е- луѓе тоа кои е што мојот единствена забелешка што имам за ова што го кажа Јасмин, е тоа што дека Европа треба да биде решението на ова прашање. Напротив, значи решението, идејќи според примерот на косовската криза е да се сместат во најблиската суседна држава, во што е можда похумани услови, дали ќе биде Саудиска Аравија, дали ќе биде Турција, додека не се направи, организира, дали ќе биде тоа сунитска коалиција, дали ќе биде американска коалиција, европска коалиција, дали ќе бидат самите меѓу себе, сепак зборуваме за милиони луѓе меѓу кои што има мажи Да, ама спремни тие за борба. луѓе знаеш што Да. викаат? Вика, све продадов. Ја веќе назад не ти се враќа. Не е тоа, таа дебата имавме и при Босна и при Косово. Ти го наградуваш човекот што ги брка, значи во случајот на Босна и Косово Милошевиќ, во случајот на Сирија Асад, доколку ти му дозволиш он да избрка 5 милиони луѓе кои што нему му се непожелно неговата држава, и он после се башкари да вика јас сум сега газда на алавитска шиитска Зошто Асад? држава. Ја имам впечаток, не се согласувам тоа. Ја имам впечаток дека ИСИЛ се оние најкрволочните работи кои се случува. Барем спрема западните медиуми кои ми прикажуваат. Нема, ИСИС- Дека ИСИС се тие кои екзекутираат, од кои се бега најмногу. Не. ИСИС сунити кои што се практично дел од населението кој што најмногу бега, кој што најмногу таргетирано, че тие се нормална реакција, крајно радикална, брутална и неверојатно средновековна реакција на нападите од Асад. Така да Оти ја мислам ништо не дека се направи. решение Не. ликвидацијата на ИСИС за смирување на состојбата Не, на решение е терена. да му се одземе можноста на Асад да напаѓа надвор од зоната која што е реално алавитска, шиитска, под негова контрола, да не може да врши напади на сунитска дел. Значи да се запрат авионските напади, да се запрат другите оружја со кои што он може да таргетира цели во сунитска дел, а он веќе нема капацитет со војска да оде тамо, пешалиска, не знам, тинкови, но да се запрат овие и во тој случај би можело да се создадат услови да се вратат. Имате ли Значи, помош сунитите вие назад? од Европската унија? сакал Европската да унија се- срамно малку помага околу бегалскава криза во Македонија. Потребни се многу средства, Македонија ги дава сега за сега, но очигледно тоа нема да биде бесконечно, не е кофа без дно.
би сакал само да се надврзам на него, Повели. ако имаме време, не знам колку време имаме. Па имам те уште 5 минути. И завршуваме. Кризата во Сирија не почна со Асад и не почна со ИСИС, почна со Асад и ќе заврши со него. ИСИС е поддржана и од Асад. Зошто? Затоа што колку да сум јас крволочен, јас сум председателот на оваа земја. Имам некои луѓе кои што нели ме признаваат и некои земји како што се Иран, Кина и Русија. А од друга страна потребна ми е организација која што ќе биде покрволочна од мене, која ќе ме засени. И сега верувате дека во оваа цела изолација Асад е толку способен да контролира територија голема колку Турција, организира со која не можат на крај да излезат и британци, само и им французи. дозволува, бидејќи тоа што го гледаме на фронтот, како да речеме, еве јас имам пишувано и анализи на оваа тема, уште од почетокот на војната. Значи имаме ситуација каде што и во овој момент опозицијата е во фронт против Асад и против ИСИС, а ИСИС е само против опозицијата, не против Асад. Таков фронт не постои. И повеќе звучи на теорија на заговор. Многу полесно ќе се реши ИСИС ако се реши Асад. Со паѓањето на Асад многу полесно ќе падне ИСИС. Ќе се обедини народот, ќе рече фала ви што ни помогнавте, вакви какви што бевте, не ни вршевте работа и ќе ги снема од географската карта. За помошта. За помошта да се вратиме, значи многу малку помош стигнува од Европската унија директно. Значи тоа се нели најави или донации од десетици илјади евра. Имате ли комуникација со амбасади во овдека, германска, холандска, американска? Значи европјаните беа тука и они значи дадоа 2 милиона, рекоа ќе дадат уште 2-3 милиона. Тие работи 2 милиона. Ги дадоа ли тие па? Значи видовте ли вие како организација? Невладиниот сектор не. Дадени им се на Министерството за труд и социјала. Тие ги проширија двата кампа во Гевгелија и Табановце. Ставија повеќе шатори, се работеше на инсталирање на електрична енергија и грејни тела. Еве чешка полиција ќе доаѓа сега. Тоа не е помош. Вистинска помош ни треба, луѓето премногу е ладно. Што ни треба? Значи ни треба облека за луѓето. Ни треба топли оброци за луѓето. Ни треба подобро организиран превоз. Бидејќи имаме еден мал проблем, кога доаѓаат луѓе, ако доаѓа група од 600 луѓе, возот прима само 500, ќе однесе 500, 100, 100, додека дојде поголема група, а во шаторите е премногу ладно. Тука треба веднаш тие луѓе да се пуштат по такси и по автобуси, да поминат, за да немаме луѓе што ќе ни останат во камповите бидејќи мрзнат. А немаме начин да им помогнеме. Да речеме имаме само по 100 или по 200 Што ви кажуваат странскиве амбасади? Вас конкретно пари ви требаат за ова, за село, ова треба некој тој бензин да го плати. Да, јас имав состанок и ги прашав. Значи беа тука представници на Европската унија и им реков каде од вашите донации ке министерството, да викам добро, зашто немате начин да ги помогнете луѓето кои што играчи на терен? Да. Зошто тие средства да не одат во организациите? Ние имаме планови, седнавме направивме мовет. 5000 луѓе имавме во тоа време просек кои што доаѓаат, ни требаат 5000 пакети со храна, ни требаат 15 луѓе персонал кои што ќе биде тука, луѓе кои што ќе ни преведуваат, ни треба ова, толку пари. Добро. И завршиме. Фала ти многу. Јасмин Реџепи, ти благодарам многу за гостувањето. Ќе се видиме ние повторно овдека. Мислам дека ова нема наскоро да заврши. За месец-два сигурно ќе имаме нови разговори или март месец кој ќе биде вториот бран. И ви стојам на располагање да направиме позитивен притисок, да анимираме таму каде што треба, тие што треба и што можат да помогнат. А пред се, ја би ве замолил, ако го задржите овој дискурс за еквилибристика, за да се внесува рамнотежа во општеството и да се намалуваат антагонизмите, православни, муслимани и така натаму, бидејќи на крајот ја ви реков, стравот е многу ирационален и дава ирационални резултати. И сакам и ќе направам се да го истерам тоа кај луѓето, ама да биде на реална основа. Ако ми помогнете во тоа, ја ви стојам на располагање мојата емисија. Ви благодарам. Ќе се видиме. Почитувани гледачи, тоа е крајот на првиот дел од емисијата.
Во вториот дел од емисијата Цветин ќе остане, со него ќе разговараме за некои дневно политички теми, прилично актуелни во изминативе неколку дена.